1300 бруцоши го одбраа УГД за свој иден универзитет во првиот уписен рок. Приближно толку кандидати поднеле пријави за упис на еден од 15-те факултети и трите академии кои функционираат во склоп на Штипскиот универзитет. Може да се констатира дека бројот на запишани, односно на пројавени кандидати кои што имаат интерес да студираат на универзитетот е некаде околу 1300 и тоа е според анализите на минатите години кажува дека има зголемен интерес на студирање на универзитетот. Уписите продолжуваат и во понеделник, но и во другите денови за оние кандидати кои што од различни причини не можеле да ги достават документите. Може да се каже дека скоро на сите факултети има интерес за студирање, исклучиво најголем интерес на Факултетот за медицински науки, тоа се разбира од повеќе причини, заради специфичноста на професијата. Сите други факултети, сите студиски програми, не само во Штип, туку и во наставните центри во Струмица, во Кавадарци, во Скопје и во Прилеп, имаат студенти кои што ќе започнат со своето студирање на 1 октомври. Според конкурсот на Штипскиот универзитет има слободни места за 5000 студенти во прва година. Вториот и третиот уписен рок се предвидени од 14 до 17 септември, а третиот за 25 септември. Новата студиска година стартува на 1 октомври.